Алтернативната медицина го смета младиот крумит за неверојатно вредна и здрава намирница, која делува на телото однатре и однадвор. Освен тоа што помага кај настинка и намалување на високиот крвен притисок, младиот крумит действува против воспаление на телото, како и против габички, стрес и замор. Ако се мачите со отечени нозе, искористите го на следниот начин. Варете го младиот крумит неколку минути. Блендирајте го, а доколку е потребно додајте и вода, се додека не се притвори во каша. Со оваа каша намачкајте ги отечените делови на ногата. Овој рецепт се користи веќе стотици години и е доста ефикасен. За затнат нос, згмечете го младиот крумит и со неговиот сок натопете парче памук, а потоа ставете го на носот и областа околу синусите. Крумидот ќе активира слузницата и ќе ви ги ослободи дишните канали.